Прашањето за ветинг или некоја друга форма го поддржувам, поддржувам обвинителството, односно вкупно и вкупно правосудството и судиите да се подложат на некоја проверка. Видовте што стана со последната одлука во делот на противправно градење, како судијата ја толкува таа одредба и мислам дека на такви судии не им е местото во правосудството и веројатно Судскиот совет ќе треба во соодветна постапка да го испита тој дел. Таму јас, после објавувањето на пресудата, барав и судска пракса. Судската пракса во однос на овие кривични дела е сосема јасна. Таму не се бара ниту записници од инспектори, ниту дали некој пријавил или не пријавил. Доволно е лицето да отпочне да гради без одобрение за градење.